На име одштета, за прв пат во македонското текстилство, два странски бренда исплатија 42.000 евра на 32 работнички со правна помош и заложба на штипскиот гласен текстилец, кој е дел од европската мрежа Клин Клотус, информира денеска на прес Кристина Ампева. За прв пат странски брендови, странски модни брендови исплаќаат оштета на работници во Македонија. Брендовите исплатија штета во износ од приближно 42.000 евра за 32 работнички. Тоа се однесува претежно на отказите поради деловни причини, односно испратнина согласно стаж, К15 или регрес за годишен одмор, три плати по 70%, кај некои има цела плата. Ова за гласен текстилец е поттик повеќе да се заложат за уште поголема борба во остварување на работничките права. Дали имаме намера? Секако дека да, меѓутоа повторно ќе поменам дека сега има веќе и закони, особено за германските фирми, не само модни брендови, него за германските фирми, кај што треба, според German Law Supply Due Diligence, треба да се внимава на синџирот на производство. Ова треба да биде и некоја пракса која што ќе им покаже на македонските работодавачи дека еве, имаме контакти, мрежа сме на организации кои што функционираат во европските земји, бидејќи таму не е Бангладеш, таму е Европа и таму општествена одговорност значи нешто.